1/4 или поточно 510.000 граѓани во Македонија до крајот на годинава ќе бидат сиромашни, предвидува угледниот економист Бранимир Јовановиќ во неговата најнова студија за зголемување на сиромаштијата во државата по новите поскапувања, споредено за периодот 2021-2023 година. Имаме вкупно 510.000 граѓани што се во умерена сиромашија, затоа што таа ги вклучува овие што се во екстрена сиромашија. Тоа се сите што имаат помалку од 200 денари на ден. Значи четвртина држава, односно и повише од четвртина држава, ќе живеат во умерена сиромаштија. Резултатите покажуваат дека првата, односно екстремната сиромаштија, како последица на оваа криза, ќе порасне за помеѓу 12.000 лица и 28.000 лица, што е зголемување во однос на претходната состојба, предкризната состојба, помеѓу 20 и 50%. Затоа што пред кризата имало во државата околу 56.000 луѓе што живеат во екстремна сиромаштија. Значи сега нови од 12.000 до 28.000. Што се однесе до умерената сиромаштија, бројките се уште поголеми. Според нашите проценки, умерената сиромаштија ќе порасне за помеѓу 80.000 и 160.000. Пред кризата таа бројка била околу 360.000 луѓе живееле во умерена сиромаштија. Сега според најновите податоци таа бројка може да достигне до 510.000. За владата, ваквите студии се добар индикатор за актуелните економски прилики во државата. Врз база на вакви и слични истражувања се градат и решенија за социјално ранливите групи на граѓани. Постојано велам дека системските решенија се нужни за стабилност и предвидлив развој, но и едновремено ги заштитуваат најранливите. Оние чии права и најлесно се повредени во време на кризи. Затоа се финализираат подготовките за оформување на 9-тиот пакет мерки за заштита на стандардот на граѓаните, мерки што наскоро ќе се објават, дополни Бетики. Кod 9-тиот пакет антикризни мерки наскоро ќе биде обзнаен, мислам дека сме веќе при крај, затоа што тоа ќе изискува одредени законски решенија кои што понатаму треба и во собрание да влезат. Да се вратат парите на работниците. Ова е едноставен рецепт за излез од сиромаштијата на најпогодените во државата, работниците и пензионерите, смета синдикатот, апелирајќи. Не бараме кратење на 78% плата на функционерите, туку за тој процент да се зголемат и платите на работниците, како би имали ние достоинствен живот и како би ги исправиле неправдите спрема работниците во државата. Она што го имаме, сме го говореле претходно во минималната синдикална потрошувачка кошничка, навистина е за едно голо преживување и повеќе од недоволно да и на тој начин продолжиме да ја пресметуваме, бидејќи се повеќе и повеќе граѓаните и работниците се жалат дека не се преживува повеќе ни со минимална и просечна плата, а камоли со две минимални плати. За ова и за други актуелни економски прашања, денеска се дебатираше на панел дискусијата на тема Достоинствен живот или преживување, чиј организатор е Македонската платформа против сиромаштијата.